јас војував околу тебе. И срам ми педе, и срам ми педе, и срам ми педе, јас војував околу тебе. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто? Господине Мијалков, имаме информација дека не доаѓате од Струга, од затворското одделение, туку доаѓате од хотелот Мериот, нели, во центарот на Скопје. Како успеавте да го излажете целиот правосуден систем, нели, господине Мијалков? Слушај, слушај, бе, ти новинарче едно, ти не си новинарче, ти си новинарчич. Како да ти кажам, кој го излажал судскиот систем? Дали ти си здрав, дали се слушаш што збориш, мислам, мене ми стига покана у Струга, и на поканата стои 12-ти 12-ти 2000, односно 20, 22, 2022. И ми стига уште една покана која што вика 22-ри 12-ти 2000, односно 20, 20, 22. Абе, кој може да се снајде у толку двојки, нули и единици? На што ти личам ја тебе? На бинарен систем? Јас сум се бавел со хотелиерство и се бавам, сум се бавел со разузнавање, дознавање, узнавање, како да е, слушање, дослушување, прислушување, намотување, премотување, едитирање, монтирање, сечење, лепење, залепување. И се ако ти ја залепам една, ќе те здрвам, да ти кажам право. Има да те превртам и сите цигани има да ти се видат странци. Мислам, се извињавам на етничката заедница цигани, нели, пошто мене ме викаат шиптар, уствари. Ама тоа дека сум нагалено ми е тоа, така ми тепаат луѓето уште од дете, а тебе ќе те викаат циган затоа што ќе ти ја залепам една и има главата да ти зуи. Нели, као што им зуи на циганчиња кога им течат мрсули. Затоа немој друг пут вакви прашања што се однесуваат за математика да ми ги поставуваш мене. Ќе си поставиш некое културно прашање, као, на пример, господине Мијалков, каде ќе славите Нова година? И тогаш можам да ти кажам, да, идам од Мериот, сега уплатив. Ефтино е, убаво, има голема сала, плава сала, жута сала, нема затворско одделение. Значи, ти се молам, ти се молам, значи, биди коректен, да бидам и јас коректен, како, нели, оној што го интервјуираат пред да влезе у судница, затоа што у судница више јас сум спогоден, спогоден сум. Нема што да се спогаѓам. Ај, гитла више од вас, кога ќе се вратиме на власт, ќе ви кажам. Ајде, ќе видите, ајде. Не знам колку од вас некој длабоко видел пред вистина мишна систем што вели ќе биде ли жапче, лишен од одвратење, исклучена е свеста. Невеста ради реда побарува во темни места, препознатливи се по одот на километар. Панталонот во цепка тенка, женско друштво не ги смета, скопска шема темна, во кафичи секој седнат. Главен муабет, трачење на успех, пена секоја темна цена, полека што не окружува, болката ги спојува, а кафето ги здружува. Имаат шифри за своја комуникација, само еднаш во годината тие се атракција, со полна инспирација, секогаш за акција. Следното утро се будат со повик за следна станица, влегувајќи во продавница, знаејќи што ќе купат, она што не се јаде, а знаат каде да го турат. Ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, отвори очи околу тебе. Ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, отвори очи околу тебе. За нив имаме барови, се прават и паради, заради нив бројот на луѓето ќе се намали. Пази се од нив, немаат ни срам ни перде, додека пробува секој од нив да не зезне. Ни се како сенка, не следат на сите места, знаат меѓусебно да си посветат и песна. Смешани се нивните хормони со женски, плачат смислувајќи проблеми тешки. Секој од нив има барем неколку комплекси, се ложат на диети, јадат само кекси. Имаат свој поздрав и љубејќи се во образи се наметнуваат и без да си им одобрил. Воза 69, прават со јајце на око, не се кријат, мирно спијат секогаш во домот. Имаат едно мото, го сакаат патот до Водно, таму бараат место топло за да им биде згодно. Тие се тука да не зафркнат во секој миг. Само кажи често место, време, колку и каде си. Секаде се присутни, на улица и клубови. Има ниски, високи, насмеани и сурови. Постојат и дебели со стомаци и бутови. Слаби, но и билдери, трезни и начукани, нафурани, кои се фалат какви се и што се, колку се дарежливи и како рушат просек. Секој од нив глуми чесен, сакајќи да е невин, како памук се меки што денеска не се ретки. Смешни се со секој потег тие што го нудат, несфатени од луѓето што им рушат чувства, можат лесно да навлезат тие во женски срца. Ја обожаваат течноста што лизга и ја мрзнат, тврдат дека секогаш тие ќе се до тебе без влакна на јазикот, ниту срам и перде. Ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, отвори очи околу тебе. Ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, ни срам, ни перде, отвори очи околу тебе.